Хрватска има 54 милијарди евра странски инвестиции за три квартали од оваа година. Македонија има 212 милиони, или за 280 пати помалку странски инвестиции од Хрватска. Како ние се такмичиме со Хрватска, ако Хрватска има 10 годишни буџети остварено преку гринфилд инвестиции за 9 месеци од една година? За каква, шефе, ти први места во економија збориш? Македонија има едно од највисоките нивоа на инфлација во Европа. Најниски плати во Европа. Ние сме три пати пониско од европскиот животен стандард. Имаме зголемен трговски дефицит, тоа значи дека сме уште повеќе увозно зависни. Имаме намалување на индустриското производство, имаме намалување на земјоделското производство, имаме неисплатени даноци, ова, поврати на ДДВ, неисплатени субвенции, немаме доволно струја, немаме доволно хидропотенцијали, немаме доволно енергетски потенцијали, постројки и така натаму. И се тоа спаѓа во областа економија. Како сме ние, според тебе, трети по економија во Европа? Дополнително по однос на вработувањата. Имаме 17.000 помалку вработени во третиот квартал од година. Ти у моментов имаш 1000 луѓе само у МВР кои што се на платено отсуство, неплатен одмор, боледување, кои што работат, возат камиони по Европа. За каква економија збориш, бе?